Нема големи очекувања од најавите на вице-премиерот Фатмир Битичи дека недостигот од работници во Македонија ќе биде покриен со увоз на работна сила од други земји. Председателот на синдикатот на УПОС, Трпе Деановски, во неделното интервју за Радио Слободна Европа, вели дека ова ќе биде само одскочна даска на работници од Бангладеш или Пакистан преку нашата земја да заминат во земјите од Европа. Мислам дека за еден месец би можело, меѓуто кој ќе дојат и вработени од надворот, кај да дојат од, нели се имаше податок и кажа вице-премиерот Бангладеш, Пакистан, ќе останат во нашата држава еден месец и потоа ќе биде нели отворена врата за заминување во западно европските земји, каде што исто така имаат потреба од голем број на работници, имаат поголеми плати. Жално е да се каже дека, иако предупредувавме на тоа цела мината година и неколку години предходно, дека во секоја област во државата не фалат работници, поготово во трудоинтензитивните области, каде што е градежништво, угостителство, туризам, државата спиеше. Вице-премиерот Фатмир Битичи неделава изјави дека се повеќе и повеќе компании се жалат дека многу тешко наоѓаат работна сила и дека недостигот изнесува околу 10.000 работници. Решението го гледа во увоз на работници кои во својата земја имаат просечна плата од 200 евра. Бегаат за секако повисоки просечни плати. Просечната плата кај нас стигна 550 евра, платата во која што одат да работат 1100 евра, а земјите од кои што ке доаѓаат најверојатно работници во рударство, па и во градежништво, е просечна 200 евра. Така да, тоа е природен циклус на движење на работна сила за подобро. За сега владата се уште е во разговори со стопанските комори од кои гранки да се донесат работници. Најзагрозени се градежништвото, ниско и високо градба, како и хотелиерството и туризмот, сектори од кои најмногу наши работници одат не само како сезонски работници, туку и остануваат во земјите од Европската Унија, каде има многу повисоки плати и подобри услови за работа.